Почитувани граѓани, преку зголемени трошоци за живот и сурова казнена политика, во изминатите 10 години ВМРО-ДПМНЕ безобразно им ги зеде парите на граѓаните. И додека мала група на луѓе блиски до власта водат раскошен живот, граѓаните секојдневно се повеќе и повеќе осиромашуваат. За нас, секој е важен. Основна заложба на СДСМ и коалицијата после 11 декември ќе биде парите да им се вратат на граѓаните. После победата на СДСМ на 11 декември, наши приоритети ќе бидат гасификација на Битола за почист воздух на граѓаните, реновирање на детското одморалиште Пелистер и негово повторно ставање во функција за децата од регионот и од цела Македонија како докажана воздушна бања. Изградба на култниот планинарски дом Копанки по европски стандарди, за кој веќе имаме комплетно подготвен елаборат. После 11 декември, новата влада, предводена од СДСМ, има план за решавање на вистинските проблеми на граѓаните, за подобар и подостоинствен живот. План за живот во Македонија.